Членовите на Ротари клубот Кочани Виница денеска донираат 2 тони храна за социјално загрозени семејства од општините Кочани и Виница во пресрет на празниците Бадник и Божик. Станува збор за донација на пакети со храна и хигиена што се обезбедени од средствата што се собраа на оризовата вечер што организираше Ротари клубот Кочани Виница во октомври минатата година.